Значи вака, многу пати го имам кажувано тоа и сега ќе го кажам. Најоригинални обувки кои некој може да ги има се обувките изработени по мерка од неговите стапала. Пооригинално нешто од ова нема. Кога велите дека носите оригинални обувки, дека сте носеле оригинални обувки или дека вашето дете носело оригинални обувки, а проблемот останал, деформитетот е таков каков што е, се гледа со око, тоа не значи дека вие сте носеле оригинални обувки по мерка од вашите стапала, туку тоа значи дека сте носеле оригинални обувки од некој бренд. Adidas, Nike, има разни брендови. Оригинални обувки се најоригиналните обувки кога се изработени по мерка од вашите стапала. Пооригинално од тоа нема. Тоа треба да го запаметите. А кога носите некоја обувка од некој бренд, тоа е оригинална обувка од тој и тој бренд. Тоа не значи дека тој бренд не е квалитетен. Напротив, јас таквите брендови многу ги ценам, затоа што тие имаат вложено многу во квалитетни материјали, добро изработен производ, тоа секогаш ќе го ценам. Не сум зборувал за тоа против и во иднина нема да зборувам никогаш. Значи, тоа напротив, таквите производители ќе ги пофалувам секогаш и секогаш ќе ги препорачувам, но кога сакате да коригирате некој деформитет, да решите некој проблем, тогаш мора да имате изработено обувки по мерка од вашите стапала, затоа што двете стапала никогаш не се исти. Вашите стапала се уникатни, единствени. Друг човек нема вакви стапала како вашите стапала. Тоа треба да го разберете. Кога велите дека носите оригинални обувки, тоа значи дека носите оригинални обувки од тој и тој бренд. Тоа е разликата. Пооригинално нешто нема од обувките изработени по мерка. Ние денес изработивме обувки по желба на детето, детски корективни ортопедски обувки, по желба на детето со дозвола на неговите родители. Значи, тоа не се обувки од тој бренд. Значи, тоа се ортопедски обувки изработени по мерка за корекција на тежок деформитет. Имаше потреба да се изработат вакви обувки, еве, може да ги видите. Кожени се. Внатрешниот дел е изработен по мерка од стапалото на детето. Ќе го следиме неговата корекција. Само така можете да коригирате некој деформитет, доколку е изработено по мерка. Можеби обувките од некој бренд се удобни, значи, можеби сте задоволни од нив, но кога сакате да коригирате некој деформитет, тогаш мора да биде тоа по мерка. Или доколку имате некои болки во телото кои доаѓаат од стапалата, тогаш мора да бидат изработени обувките по мерка од вашите стапала, за да биде како што треба. А доколку сте носеле некогаш ортопедски обувки изработени по мерка и не сте задоволни, тоа значи дека мајсторот не ви ги изработил како што треба, немате земено точно мерки или сте излажени. Ви е продаден готов производ. Само ви е земено мерка, ви е направен преглед, а сте добиле готов производ. Нема друго. Имајте убав ден, тоа беше сѐ за денеска. Се гледаме во некое наредно видео. Поздрав!